ги почнавме реформите. Од собрание заминавме со носење на законот за јавно обвинителство. Нема да застанеме, ни дојдовме на власт и бараме власт од граѓаните во следните 4 години затоа што сметаме дека правда мора да има за сите. Да, судиите ќе поминат низ ветинг. Прво сите оние судии кои застарувале предмети ќе се заминат од правосудниот систем, но за сите останати ќе се направи испитување на потеклото на имотот и ќе продолжиме со луѓе кои сакаат во судството да донесат правда за сите. Покрај тоа што законот за судство се донесе, сега се донесе и законот за јавно обвинителство, има потреба од пополнување на капацитетите. Може би некоја брза трака за нови судии во Академијата за судии и јавни обвинители, оние кои што веќе се спремни и се на некој начин од системот и се стручни соработници веќе години можат да се искористат и да влезат во правосудниот систем, затоа што имаме недостаток. Еве, имаме недостаток од 60 обвинители во државата, за да имаме комплетно правосудство кое ќе функционира брзо и брзо ќе ја донесе правдата, имаме потреба капацитетите да се зајакнат. Покрај тоа што треба да имаме професионални луѓе, треба да имаме и потребната бројка за да може на време да се стигне до правда.